Благодарам, Џабер. Горан Мисовски, подпредседател на НСДП, почитувани присутни, представници на политичките партии, господин Заев, дозволете ми во овие три скромни скржави минути од Џабер да го кажам ставот на НСДП во врска со актуелната политичка ситуација. Почитувани присутни, Македонија на се личи само не на нормална европска држава. Пљачка на парите на граѓаните, масовно прислушкување, уцени, закани, рекет, убиства, самоубиства, специјално обвинителство, протести, контрапротести, шарена револуција, контрашарена револуција, сега гледате, заради погумните политики на ВМРО-ДПМНЕ си заработивме како држава и специјален пратеник на Германското Министерство за надворешни работи. Главен креатор, кој, ако не Груевски и фамилијата, и за жал и ВМРО-ДПМНЕ како нивен заложник. Жалам, ама ова навистина искрено го говорам. Жалам што политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, Груевски и неколку темина околу него, ВМРО-ДПМНЕ ја претворија во злосторничко здружување. И зашто? Само за пари, за власт и за моки. Да држиш цела држава, цел народ и партија во заложништво, само да ја спасиш кожата, а Бога ми и парите, е тоа е веќе класичен геноцид кон собствениот народ. Аболицијата од Ѓорги Иванов значеше ставање на печат или верификација на криминалот на фамилијата. Можете да замислите во каква паника бил Груевски кога го повлекол последниот очајнички потек, злоупотребувајќи го председателот на Република Македонија на незаконски начин со аболиција да му ги прости гревовите. Никола Груевски и тие околу него гревови имаат многу, ама најмногу и најмногу многу пари. Груевски ја стави партијата во заложништво, отворајќи прво војна со собствениот народ, а потоа и со тие кои што се гарантори на нашата безбедност и стабилност, СД и ЕУ. Македонија пред санкции и тука апелирам, санкциите не смеат да бидат кон граѓаните на Република Македонија. Санкциите нека бидат токму кон тие кои што се го прекршиле законот, кон криминалците, кон тие кои што ги украле парите на граѓаните. На крајот, избори на 5 јуни нема да има. Не оставам, оставам можност заради купување на време ВМРО-ДПМНЕ до крајот на утрешниот ден да поднесе кандидатски листи за пратеници, но тоа нема да го спречи одлагањето на изборите. Трајко Велјановски ќе се посипа со пепел, ќе го свика собранието, ќе се формира нова техничка или експертска влада, аболицијата дефинитивно колку и да се спротивставува ќе мора да се повлече, и она што најверојатно е возможно да се случи, а тоа е заменување на Груевски од челната позиција во ВМРО-ДПМНЕ. Избори мора да има и ќе има. Оној момент кога за нив ќе се создадат услови, тие да бидат фер, демократски и секако кредибилни. Ви благодарам на вниманието.